Добро вечер, добро дојдовте во најновото издание на За или Против. Јас сум Мања Лукарова. Вечерва повторно ќе зборуваме на теми актуелни од здравството. Дали ќе се врати достоинството на здравствените работници? Што за овие стотина дена направи Министерството за здравство и владата? И што понатаму треба да се прави за граѓаните да имаат подобар здравствен систем. Новие теми на многу повеќе вечерва во студиото на Алфа. Со мене се председателката на Сдруженијето на приватни матични лекари, доктор Лилија Чолакова-Дервишова и председателот на Независниот синдикат на здравствени работници Боби Бојчевски. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдовте. Благодариме за поканата. Така, она што е најактуелно, разговорот ќе го започнеме со оние најактуелни теми, тоа е компресорската станица на хирушките клиники и Мајка Тереза. Вчера Министерството за здравство доби само една понуда на објавениот тендер. Што мислите, зошто и дали требаше да се остави, речиси, 5 до 6 месеци здравствениот систем, односно пациентите да бидат оставени без хирушки сали? Кој потврли во оваа цела работа и што понатаму треба да се направи според вас? Ева. Па еве, јас би кажала дека знаете како, здравството е од национален интерес. Многу пати во моите изјави кажувам да треба да има континуитет, независно дали се менуваат министри, директори, институции, значи некои нешта треба да бидат во континуитет згрижени. Тоа е нешто кое што не чека, заради тоа што бројката на пациенти секојдневно кој што се за операција чекаат, листите се зголемуваат. Малигните исто пациенти кои што гледаме бројката 5000 нови, значи имаме со малигнитети кои што чекаат исто така интервенции. Тоа се бројки кои што здравствениот кадар на вистина ако нема функционални операциони сали, не е тоа нешто лента па у фабрика, па тоа така да оди. Затоа велам да операционите сали треба да ги менаджира добар менаджмент, кој што треба, ако веќе некои сали не се во функција, веднаш да се најдат други резервни сали, тимот да се премести таму и не сме да има дисконтинуитет во операцијањето. Во сите мои изјави, повторно ќе кажам, ние слушаме секојдневно од бројките на фондот да колку нели од парите од буџетот на фондот се покриваат нефункционални оделенија каде што не работат апарати, едноставно нема кадар, нели средствата се трошат и кажувам дека како некој кој што 30 и кусур години е во здравство, значи сметам дека веќе треба да се направи стоп, да се запре, фондот не смее повеќе да ги покрива загубите на јавното здравство, треба да направиме 4 функционални болници каде што 24 часа ќе има операции, каде што ќе има 24 часа рентгенолози, каде што ќе има функционално здравство, да има очен уролог, независно, значи да не ги редам сите стручности. Бидејќи сега во моментот ние имаме веќе здравство кое што е во распад и многу тешко е, нели, да го вратите во една нормала, заради тоа што кадарот е распрснат, имате анестезиолог, немате хирург, имате хирург, немате анестезиолог. Затоа база на податоци подитно во која што ќе го ставиме нели целокупниот здравствен кадар, да видиме каде што и да се пременаджира и мора да се усмари. Јас веќе многу долго време барам дека мора нели кој да е министер, нели еден, друг, трет се сменија многу министри, мора да се направи нели шема, да се знае кој каде ќе работи, кој денови ќе се оперира, каде ќе имаме за срце операции, каде ќе имаме за зглобови да се минува и тоа 24 часа да се искористуваат сите оделенија. Така да се надеваме дека конечно ете оваа компанија која што се пријавила на тендерот ќе склучи договор со Министерството за здравство и секако хирушките сали конечно да добијат кислород, едноставно кажано. Бојчевски, ви имате членови во синдикатот, здравствени работници кои што беа вклучени во овој процес, ја дишеа она смрдеа која што ја кажа и вработените, но и пациентите. Мислите ли дека го заслужуваат ова здравствените работници? Знаеме дека овој проблем го наследи министерот Таравари, но сепак што може да се стори? Имавте ли поплаки од вашите членови? Како што сум кажала и до сега, значи имаме голем број на членови кои што се вработени во тој одел. И нашиот председател веде што ни е на Независниот синдикат на клинички центар, професор доктор Методија, е од тој одел каде што ние изворно ги добивавме информациите за миризбата, за сликите таму. Значи тоа беше жално, болно
и нечесно спрема овие вработени кои што работат во хирушки клиники. А најголема жал е за пациентите кои што чекаат. Ние знаеме дека ова е наследен проблем, проблем кој што датира уште зимото 2024, на почетокот јануари, февруари, че ни искочија. Да, но претходно било алармирано до министерот Филипче дека да, треба да се смени да компресорската станица. Да се направат тие работи, они го ставиат така. Да. И тој проблем настана пред, има веќе година, година и пол. Овие го наследа овој проблем. Позитивно, во се ова е тоа што се најде фирма. Дај Боже, што поскоро да се подпише тој договор и еднаш ка за секојаш да се реши проблемот со хирушките сали. Но секогаш ќе нагласам, како здравствен работник, како вработен во здравството повеќе од 25 години, приоритет на секоја влада и на оваа влада треба со да им биде изградбата на новиот клинички центар, каде што ќе се внесат хирушките клиники, интерните клиники, значи во секоја држава, Скопје е всушност Македонија, над 600.000 жит, мора и потребно да се најдат средства да се направи една велелепна зграда, Мајка Тереза, клинички центар, кој што е достоинствен за вработените, ќе биде достоинствен за жителите на Република Македонија. Така, поврзано со проблемот со хирушките сали е секако и мој термин, каде што преку мој термин ги упатуваат на хирушки зафати пациентите. Докторке, вие еве како матичан имате повеќе искуство околу тоа, околу термините. Министерот Таравари најави промени во системот мој термин со цел пациентите побрзо да добиваат термини. Како стојат работите со мој термин? Што мислите дека треба да се направи за да имаме пофункционален систем за пациентите што поскоро и што побрзо да ги добијат своите термини кои што им се потребни за нивната здравствена состојба? Јас учествував пред многу години кога се креираше мој термин во таа работна група и целта беше недостапните доктори да станат достапни. Значи, намерата, так, интенцијата да. На креирање на мој термин беше добронамерна. Но бидејќи ние сме цело време со народот, цело време со нашите пациенти, од ден на ден станува неподнослива ситуација во која што ние не можеме за луѓето кои што плаќаат здравство, луѓето кои што очекуваат услуга од нас, а бидејќи ние постоиме за да ги услужиме, да ги истриажираме правовремено да. И наменски каде што треба, едноставно не функционира. Јас многу пати во моите објави кажувам, значи веќе сметам дека тука треба да се види, да се смени нешто, заради тоа што или треба ние да ги упатуваме како за нега, значи ако дојде Боби или било кој некој ние веднаш да кажеме, вие сте да го најавиме, за интернист, за уролог, било каде, а системот да креира термин. Бидејќи, ние имате оделенија, и гледаме во моментов, може да имате оделенија со 10 специјалисти, со 20-30 на клиника, немате ни еден слободен термин. Значи, специјалистите имаат можност да си ги блокираат термините. Имаме состојби каде што со инфаркт пациент блокирано е итно и приоритетно. Приоритетен значи за 7 дена, а итно е за итно. Значи, мој термин ние кога го креиравме, не креиравме и не размислувавме дека ќе се остави софтверски таква опција некој да ги блокира термините. Значи, тоа веќе не смее да се случува. Апелирам до Министерство здравство да воспостави некоја агенција или некое тело кое што ќе проверува зошто на некој одделение има 10 интернисти или 10 специјалисти или 60, не знам, кардиолози на клиника, а нема ни еден термин. Така да бидејќи ова веќе стана како некој да си игра или со сите тие опции софтверски, сметам дека целта на матичниот да каже дека тој и тој е за тоа и тоа одделение, а натаке системот да креира како за него. Термини и да ги праќа. И некој да води сметка зошто некој не се става тој ден на термин, на мој работен ден, ме разбирате. Значи, бидејќи тука, мислам дека отсутствува контролата, нели, на сите специјалисти кои што навистина во изминатите години сите министри се погрижија да бидат соодветно платени, значи платите многу се подобрија за клиника, за секундарно здравство и тоа е за поздравување и така треба да биде. Но не би сакала, нели, луѓето плаќаат за да добијат уролог во моментот кога имаат проблеми со простатата, ако имаш понче да не го праќаме за Скопје. Затоа велам, мора да го направиме функционален, бидејќи во моментов не е афункционален. И мој термин, и целиот здравствен систем, значи да седнеме, треба да имаме барем месечно да имаме работни средби, на кои што ние со Министерство и со Фондот, барем јас тоа така го замислувам дека треба да биде, во интерес да ги пренесеме проблемите на нашите пациенти, да ги пренесеме проблемите матичните кои што ги имаат на терен, во зависност од секој град, и само така, нели, првите луѓе од Фондот и првите луѓе од Министерство ќе креираат, нели, добра политика во која што ќе се движат нештата напред.
Така ги споменавте платите на докторите. Ќе се надоврзам со синдикалците. Нормално е дека сите сакаме повисоки плати. Ете, изминатиот период им беа покачани платите на лекарите, но медицинските сестри останаа изоставени според мене. Секако, здравствените работници треба да добијат повисоки плати, затоа што животниот стандард е на вистина многу повисок. Министерот Таравари кажа пред околу еден месец дека до крајот на годината нема надеж дека ќе се покачат платите на здравствените работници. Кои се вашите барања? Што понатаму? Имавте ли состанок со министерот Таравари? Имате ли надеж дека ете следната година може би ќе добиете покачување? Како што знаете, ние кои излеговме како синдикат пред 2-3 дена правевме годишнина. Предходно имаше една слика во здравството дека и дила. Дека здравствените работници взимат енормни високи плати, дека медицинските сестри се задоволни од работата, дека здравствените соработници се задоволни, општите доктори, техничката служба, административниот персонал, значи дека владе задоволство во здравството и затоа никој не се буни. Има еден синдикат кој што 30 години е репрезентативен синдикат во здравството, кој што работеше против здравствените работници, против работените во здравство. Што се случи? На 27 ми се чини јули 2023 се потпиша општиот колективен договор, кој го потпишува Сојуз на синдикати како репрезентативен синдикат на Република Македонија. По потпишување на овој општ колективен договор, сите гранкови синдикати, гранковиот синдикат за здравство, култура, образование, полиција, треба со своите ресорни министерства да го потпишат колективните договори, каде колективниот договор ќе биде заедно со минималната плата. Како што се покачува минималната плата, ќе дојде до согласување и платата на вработените во здравство. Но не знам по кои причини, сегашниот маршалот на гранковиот синдикат за здравство не го подпишува тој договор, по кои, по негови лични причини, зашто не го подпишува, и здравствените работници се дојдени да живеат од дводневна плата. Како дводневна? Платата што ја взимаат вработените со средно медицинско, средно административно, технички персонал, им трае 2 дена. Платата ни е од 23 до 27 милијади денари. Оние возачи што возат витна медицинска помош со ноктни, со дежурни, со стигаат едва и до 28-29 милијади, исто и со болничарите. Значи, најзагрозена категорија во здравствениот сектор ни се средно медицинскиот, административниот персонал, техничката служба. Исто. Можам да напоменам, платата на докторите не е многу качена. Општ доктор, платата е кај нас во здравствен дом Скопје од 35 до 37 милијади почетна плата. Специјалист, пак ќе напоменам, од 45 до 50 милијади. Зашто се случува ова? Од друга страна, доктор со специјалист со 12 години образование, специјализација и така натаму, зима помала плата, а од друга страна, во оваа држава еден судија во основен суд почетна плата му е 120 до 140 милијади денари. Зашто овој дисбаланс на плати? Зашто немаме унифицирани колективни договори според образование, според стручност, каде со тоа ќе дојде и до зголемување на платите на овие здравствени работници и ќе дојде до нивно обстанување во оваа држава за да работат за здравјето за сите нас, бидејќи сите сме потенцијални пациенти во здравствениот сектор. Ние ќе продолжиме и понатаму за да се бориме искрено и честно за нашите членови и за сите здравствени работници, за цел здравствен сектор, дали бил административен, дали бил технички персонал, дали бил здравствен соработник. Продолжуваме понатаму, го чекаме социјалниот диалог, што треба да се направи со председателот на владата и со ресорниот министер, за да се види, за да се помогне, бидејќи здравствениот сектор с овие плати се донесен до колапс. Едноставно, со овие плати не може да преживеат и самите вработени. И секој од нив си бара чар или втора работа, или ги напушта своите работни места. Така се надевам дека Министерството за здравство ќе излезе во пресред, секако да се спречи оној одлив на здравствени работници, но подоцна за одливот на здравствениот кадар. Ке се надоврзам со капитацијата на матичните доктори, кога сме веќе кај финансискиот дел. Вие како матични доктори изминативе години
неуморно баравте покачување на капитацијата. Што се случува? Ке имате ли состанок со министерот? Има ли надеж сепак да добиете покачување? Реализирани се средби, нели, и со господинот Таравари и со господинот Сашо Клековски како челни луѓе на Фондот за здравство и Министерство за здравство. Кажано ние дека, нели, со ребалансите на буџетите, нели, до крајот на годината, мислам дека кај ноември ќе има уште еден ребаланс на буџетот на оваа влада. Така да, до крајот на годината да не очекуваме никакво покачување, но во сите наши разговори и барања, јас ги пренесувам барањата на членството, дека придвижување мора да има, нели, барем следната година, бидејќи ние и јануари да се случи, ако веќе имаме нови анекси, има потреба да се прави нов анекс. После на некое следно прашање, ако има за лековите и за новите листи, би дискутирала на таа тема. Мора да дискутираме за покачување на бодот, заради тоа што кај нас се се движи, мора да ја следиме просечната плата, се она кое што владата ги носи како закони за покачување на просечните плати во државата. К-15 дава приватниот сектор, се е поскапено, значи од лекови, од ампуларија. Секогаш кажувам дека индустријска струја во здравство не треба да има, во судство, во школство. Смешно е индустријска струја да се плаќа, тоа е пљачкање на народот. И оние нешто кои што може да се поместат, треба да ги поместиме, бидејќи за некој треба, нели, добра волја. Така да очекувам да дискутираме, подитно, нели, ќе им пратим од идната недела на Фондот за здравство, нели, барање за нови анекс договори, во кој што ќе ги утре правам управен на Сдруженијето на приватни лекари, во кој што ќе ги сублимираме сите барања, ќе видиме што е најприоритетно, што сака членството, и ќе ги пратиме како барања, во кој што би сакале измени и анекс, нов анекс на договор за следната година. Така, Бучевски и здравствените власти најавија, наместо покачување на платите, нови вработувања со цел да се надополни здравствениот систем со нови сили, нови доктори, нови медицински сестри. Според дадениот збор на Таравари, годинава ќе се вработат 1200 здравствени работници. Меѓу нив ќе има повеќе медицински сестри, тој го потенцираше тоа. А приоритет ќе бидат тие кои работеле со договор на дело. Кој е вашиот став како синдикат? Што треба да се направи околу вработувањата со цел да не извисат оние кои што работеле со години со договор на дело, со цел да не бидат извисени од страна на оние партиски вработувања и така натаму? Ние имавме став и кои излеговме со нашите барања. Октомври месец беше, ланската година. Првни приоритетни ни беа овие договорци на дело. Овие договорци на дело беа заборавени од сите синдикати. После нас и со барањата за нив, излегува сите синдикати после нас и ќе излегуваат, ќе бараат за овие договорци на дело. Значи, ние се стретнавме со такви вработувања во здравството, каде што имаме договор на дело, што зима минимална и уште ја зима таа минимална плата, од сега е околу 21.000, без здравствено, без пензиско осигурување. Луѓето искрено и чесно си работат 8 часовно работно време, без еден ден да не дојдат на работа, не им следува годишен одмор, не им следува боледување. И жално, и болно, и не е морално луѓе што работат над 5 години, над 3 години. Значи, која беше кризата, ковид-кризата, овие вработени медицински сестри, доктори, административци имаме возачи, беа во екот на кризата во првите борбени редови. Уште работат, они ги држат оделите. Значи, они ја држат превентивната здравствена заштита, имунизацијата во некои одели. На клиники работат во хирурски сали и на други работни места. Значи, потребно е нивно вработување. Значи, јас давам апел и до овој министер и ја поздравуваме одлуката за нивно вработување. Но да се направи еден тип на трансформација, бидејќи со тек на трансформација се прави менување на работното место од определено на неопределено. Тој закон за трансформација траеше до 2017 година. Да се донесе тој закон или да се пуштат вработувања, кога ќе се пуштат тие вработувања, да се бара едно CV со работно искуство во за тоа оделение кај што бараат нови вработувања. Бидејќи не може некој дојден без ден стаж да е постручен од некој што работи 5 години во тоа одделение. Да се направи еден дисбаланс на луѓе кои што треба да работат, што треба да обстанат во здравството.
инаку ти е искрени, честни и патриоти, можеме да ги наречем, за таа плата да останат и понатаму да работат овие во овој здравствен сектор. Ние ќе се бориме за нив и понатаму во овие преговори ќе ги ставиме како приоритет освен платата и овие вработувања, бидејќи не е морално и не е честно да се забораат луѓето кога навеќе ни требале ни помогнале. Така, они, овие вработени кои што беа договор на дело, практично и беа извисени од претходната власт, за тоа што за крајот на 2023 година добија ветување од тогашниот министер. Тогаш излезе и премиерот на тогашната влада, так, пред нова година, точно, каде што да, најави дека најави сите 1117 вработувања. Тогаш имаше навистина големо разочарување. А ке им се, но тие беа излажани едноставно, да, изманипулирани. И видевте што ја снајде таа влада. Со лаги, со манипулација во здравството, толку му е векот на трајање. Така, ви благодарам. Време е за рекламен блок. Се враќаме назад во студиото. Продолжуваме со разговорот. Да се враќаме назад, продолжуваме со разговорот. Едно мало подсетување, во студиото се председателката на Сдруженијето на приватни матични доктори, доктор Лилија Чолакова-Дервишова и председателот на Независниот синдикат на здравствените работници Боби Бочевски. Чолакова, позитивната листа дојде на ред. Конечно, нови лекови после 15 години. Владата заедно со Министерството за здравство се извојува за 9 нови генерики на позитивната листа на лекови, заедно секако со Фондот за здравство. Според вас, дали оваа бројка е голем напредок? Што треба понатаму да се направи? Дали треба да се воведат нови генерики? Со овие 9 генерики, односно, пациентите имаат околу 87 нови лека на располагање. Практично и вие имате повеќе одврзани раца за препишување на лекови. Што мислите, дали ова е голем напредок во здравството? Да, значи за поздравување се овие вакви моменти, каде што имаме позитивни придвижувања. Би го спомнала и предходниот момент, пред овој кој што следеше, кога дојде новата влада. Имавме проблем ние со фондот околу 5 лека кои што ги поместивме и во службен весник испадна аланската година, дека можеме да ги пропишуваме и за тие протоколи кои што нели се фалеше претходната влада, но на крај добивме казни. Така да реагиравме кај новите директори и тоа го средивме да може да се препишуваат тие 5 генерики за кои што за тироидната жлезда, за антилипемици, сите лекови кои што сме ги спомнале во претходните најави. Исто така и овој момент со новите 9 лека е за поздравување, заради тоа што тоа се лекови кои што пациентите ги купува, значи двоја средства од собствениот џеп. Имавме многу средби со Светска здравствена, нели, каде што ги собраа, да речеме, еминентни личности од разни здруженија и од катедрите, каде дискутиравме дека процентот е навистина висок за out of pocket, кој што го викаат странците, значи двоење средства од собствениот джеп за лекови покрај тоа што сите плаќаме здравство. Така да се надевам дека во иднина ќе има и други лекови кои што ќе ги синеме. Сега елицијата е лек кој што многу често го пропишуваме, значи огромен број од пациентите користат антидепресиви, средствата за намалување на масноти, значи змемантинот кој што е за подобрување на меморијата. Знаете дека населението ни старе, значи деменцијата исто така во зголемен процент ја постои, нели, во нашите статистики. Така да уште еднаш ќе кажам ова е добро, но во склоп на ова сега потребно ни е нас во следниот анекс договор кој што би го правеле, нели, фондот или на некој од управните одбори следни кој би ги правел, да нема буџет за хронична терапија. Бидејќи ние во нашите договори имаме буџет средства, колку можеме, тоа е некогаш го израчунале, нели, луѓе кои што се професионалци таму, и ако ние постојано воведуваме лекови кои што би влегле во буџетот на матичниот, а не го зголемуваме буџетот, тогаш ќе доведеме матичните доктори да добијат, нели, санкции математички, бидејќи тоа е софтвер. Така да сметам за да немаме стресна состојба кај матичните доктори, подитно би требало управниот одбор на фондот да донесе една одлука во кој што хроничната терапија кај нас се состои од примарен доктор кој што ја препишува, секундарен и терциерен. Не може да биде казнет само матичниот. Или софтверски сето тоа да се контролира, бидејќи ние сме професионалци и не даваме и не правиме злоупотреби. Значи софтверски колку ви треба за циркулација, 3 месечно ви следуваат, софтверот да не пушта повеќе.
Никогаш како сдружение не сме поддржувале криминал и нема да поддржуваме, но софтверски во 21 век, во една дигитализација, нели во цел свет што постои, апелирам тоа да се направи подитно. Така, според вас, владата, односно, владата најави дека тука нема да запре се со новите лекови кои што ќе се воведуваат на позитивната листа. Според вас, следното ревидирање на листата, што би требало да се најде на оваа листа? Кои се оние најактуелни заболувања, најчести заболувања кои што се жалат пациентите, вие како долгогодишен матичен доктор? Препишуваме двојни тројни терапии, значи тоа е добро. Огромен број од пациентите кои што кашлаат од АЦИ инхибитори, кои што отекуваат од калциум антагонисти, кои ќе им дадеме лекови за намалување на крвниот притисок, и кои што долго време ги користеле, веќе рецепторите во човековиот организам не реагираат веќе на тие лекови или се влошила микроциркулацијата. Во тоа ситуација ние имаме потреба, и тоа е светски стандард, каде што се користат комбинации од лекови, каде што во една таблетка имате ставено три состојки или од три лека, двојни и тројни терапии. Мислам, постигнуваме одлични резултати со тие лекови. Никогаш не би кажала нели од која фирма, не е битно, затоа што има многу паралели. Но во секој случај, бројката на луѓе кои што имаат зголемен крвен притисок е многу голема, и сметам добро би било таа работна група која што гледам дека интензивно работи, еве носи една измена, друга измена позитивна за нашите пациенти, за нашиот народ. Сметам дека двојните и тројните терапии за терапија за хипертензија би требало да бидат следните лекови кои што министерство или министерот би ги одобрил да влезат. Но повторно ќе кажам, фондот треба да види бюджетот. Да, сепак комисијата на фондот за здравство, комисијата на фондот си е последна. Се надеваме. Нема држава, нели да кажеме и за нашите пациенти, каде што сите лекови би можеле да бидат. Точно. Се е спрема бюджетот, спрема бројот на луѓе кои се вработени, колку имаме пензионери, математички сепак таа комисија ќе си каже колку можем. Имаме лекови како ранитидинот и други кои што би ги тргнале, не постоат веќе кај нас, така да се воведе на нивно место некои други лекови кои што му користеле на народот. Така. Следна тема, секако остануваме со синдикалците за вработувањата. Ќе успеат ли здравствените власти со вработувањето на специализантите да ги залечи наставно раните на и онака кревкиот здравствен систем кој што навистина изминативе години остана колабиран буквално? Значи, ние како што напоменувавме веќе година дена, дефицитарни се специалистите. Тоа е голем позитивен чекор што се реши да приватните специализанти се трансформираат нивното вработување во јавно здравство. Но потребно е транспарентно да се организираат да бидат онаму кај што фалат. Не може во Скопје да биде грото на специализанти, а во Битола, например, немаме еден уролог доаѓа од Тетово. Значи, потребна е транспарентност на сите овие специализанти, кај што фали, таму да работат, и да им се даде еден мотив по големи плати, со цел секој би отишел да работи во кој било град во Македонија. Македонија е 200 километри. Значи, не треба да пати пациентот во Велес да доаѓа во Скопје, или пациентот Битола, Прилеп. Кај што фалат овие специализанти? Од кај потекнуваат овие специалисти? Да се стават на тие работни места. А не грото, да се задржи во Скопје, и на некои клиники ќе имаме 60 специалисти, а ќе имаме 20 пациенти. Значи, потребна е една убава, добра, паралелно распоредување на овие специалисти. А тоа е позитивен чекор од оваа влада, бидејќи овие млади луѓе беа со карта во еден правец. Значи, ние соработувавме како независен синдикат со овие луѓе, им дадовме подршка, бидејќи знаеме, Македонија стана расадник на медицински кадар во западноевропските земји. И потребно е тој медицински кадар да се задржи тука во Македонија. Исто и договорците на дело. Тие се све млади луѓе. Значи, тие можат, нашата диплома валидна е секаде во светот. Отворени им се вратите, но пак решиле за овие минимални плати, овие за 20.000, овие за 26.000 денари тука, да се школуваат, да работаат и да обстанат во оваа држава. Голема чест и респект спрема нив, но и државата треба да има респект подхитно да се направи ова вработување. И на договорците, и на младиве специализанти. Што мислите, еве прашање до двајцата, да се укинат приватните специализации, затоа што и тоа беше ставено на маса, се размислува за таков потек, сепак да се направи некој извештај
каде фалат доктори, какви доктори, односно специјалисти фалат во останатите градови во Македонија. Ке се сложам со Бојчевски дека навистина се е фокусирано во главниот град. Според вас, еве, докторке, што мислите, дали треба да се укинат приватните специјализации? За да има добро планирање, треба да има добри бази на податоци. Повторно ќе кажам, значи, сек се прави предвремено. Значи, вие не можете од денеска за утре, еве, Велес нема рентгенолог, менеджерите до сега не успеале да го решат. Значи, стоат рентген апарати, стои техника, а не искористена, луѓето одат во другите градови. Значи, ако се направи добро планирање и да кажете да, за 5 години таму и таму ќе се пензионираат толку интернисти. Вие мора предвремено, нели, не се прават добри специјалисти, добри рентген техничари. Значи, добар стручен кадар, добри хирурзи, не можете вие преку ноќ да створите. Затоа велам, кога би постоела таква база на податоци, во кој регион, која патологија има, какви стручњаци требаат, мора да има планирање 5-10 годишно планирање, затоа велам национална стратегија за здравство мора да има. Каде што вие ќе кажете за 5 години во Велес ќе си отидат 20 специјалисти од болницата. Празна е сега. Може да дојдете да проверите во секое време. Да кажете колку ќе треба во Берово, во Пехчево, значи да видиме каде какви регионални центри ќе направиме. Тоа се планира, значи за колку време некој ќе заврши, па да поработи малку со некој искусен. Значи тоа што едно е вие да специализирате хирургија, друго е да оперирате во сала со некој возрастен уште 5 години. Ништо не се прави предвремено, овдека е многу испуштена работата и тешко да ќе се оправи овој вакуум. За поздравување ова што министерот сега барем нели овие што се трета, четврта, пета, шеста година нели да се вработат, да се распределат по региони, да се пополнат празните места, последната година другата тура, затоа што мислам околу 600 се, нели, 400, не знам, некоја бројка, што читам от, нели, од вас новинарите, но во секој случај, нели, добро е да има кадар кој што завршува, добро е да има кадар кој што тој би работел неколку сати со искусни, со врвни стручњаци, за да може, нели, навистина, оние резултати што ќе се прочитаат на магнетна или на компјутер или ангиографи, за да се изведат сите оние стручности, нели, кои што треба да ги прави одредена специализација. Треба негде и тимови. Во хирушка сала сам не може да влезете, ви треба тим. Така да сметам дека треба да се укинат и треба едно планирање вистинско и од една база, дали ќе биде тоа лекарската комора, дали ќе биде друго тело, нели, во државата кој што ќе се створи, да прави планирање на креирање на здравствен кадар и навремено пополнување. Вакуум не смее да има ни една минута. Така, Бојчевски, според вас? Да се надополнам. Значи, моментално, ако се продолжи со овој терк на работа, за брзо време ќе му следи колапс на здравството. Потребна е подхитна реформа во здравството. Во врска со младите специализанти и приватни. Значи, приватни специализации моментално во светот и во Европа има во Македонија, Албанија и Косово. Во другите држави нема. Зашто нема? Бидејќи се прави, како што напомена Лили, национална здравствена стратегија. Националната здравствена стратегија се прави помеѓу Министерството за здравство, деканатот на медицински факултет и Заводот за статистика. Ке се види наталитет, морталитет, број на жители, број на одлив на жители. И едноставно ке се знае во наредните 10 години каде фали специјалист, колку треба за специјалисти, колку специјалисти ќе отидат во пензија, и колку на нивно место треба да дојде. Без национална здравствена стратегија во здравството ќе се случува ова што се случува до сега. Значи, секој ќе си добие државна специализација, каде што здравствените домови ќе им ги платат тие специализации, и со тоа што тие вработени по специализацијата ќе се вратат од местото од каде што потекнуваат. И тие жители ќе имат специјалист, а не да доаѓаат во Скопје и да чекаат по 2-3 дена за еден обичен преглед кај специјалист. Така, тоа го најавија и од владата, и од Министерството за здравство, дека ќе се направи конечно национална стратегија за ете овие приватни специализации да се исфрлат и да се фокусира на се она што е потребно, па колку кандидати имаме толку. Да се префрлиме на друга тема, одливот на кадар е навистина огромен проблем во Македонија. Здравствените работници се почесто се одлучуваат да заминуваат во странство, особено млади доктори. Докторке, според вас, како може да се спречи тоа, освен со покачување на платите? Дали заслужуваат и подобри услови за работа докторите? Значи, сметам дека еден доктор се запишува со голема љубов на медицина, бидејќи крајна цел и суштината на вашето работење е да спасувате човечки животи.
А, едноставно не можете да функционирате и отупувате во своите знаења ако вие не практицирате медицина. А тоа значи апарати да работат, додите на квалитетни конгреси каде што ќе учите нови вештини, каде што ќе следите нели современата медицина во светот, што се случува и како се случува. Кај нас тоа едноставно некако сето е замрено. Јас и сега имав практиканти во мојата ординација, идат многу често млади докторки. И кога ќе ги прашам каде се гледате, нели сакате ли матичен доктор, гледате каква убавина е. Значи, треба сета медицина да ја имате во својот мозок и да тријажирате, треба да знаете од сите области за да откривате. Mm-hmm. Дали е тоа шуга, дали е нели хернија, значи мора сето тоа да го знаете за да може да функционирате. А, многу ми е жал што никој од младите не се гледа како иден матичен доктор и тоа навистина треба е за загрижување, нели. Треба да се види што треба се да се работи. Јас кажувам дека матичниот доктор е квалитетен овој што е останат во Македонија. Тој може ехо да гледа, може да прави доплер. Значи, треба само едукација за одредени неколку работи, ќе идеме побрзо до диагноза, нема толку да се упатуваат, веќе сработени пациенти нели со точна диагноза би им упатувале. Знаете колку значи еден пациент, да ме боли стомак, легнете, ако сте гладен, ќе ве видам, ехо, имате камен во жолчка, не имате камен. Црниот дроп е зголемен, не е зголемен. Значи да работиме медицина, да откриваме диагнози, да лекуваме, да спасуваме човечки животи. Бодот исто така и платите мора да се движат, заради тоа што еве 30 и кусур години, јас сум од 92 година матична докторка, од првите 10 во Македонија, ние добиваме со каснење. Значи во држава имаме закон за финансова дисциплина кој што не се спроведува од сите изминати, нели, од кога е воведен овој закон. Не може сите да добиваат месец за месец, а матичните да добиваат со 67 дена каснење. Разбирате? Трудот. Значи, вие го почитувате еден доктор онолку како што го плаќате. Почитта се гледа кога секој би си го взимал за работенето месец за месец, тоа што бидејќи инфлацијата ги јаде парите. Точно. Значи, мора да се донесе, дали ќе биде тоа со помош на Светска банка, дали ќе биде тоа со Светска здравствена. Значи, мора да се опремат матичните, мора да поминат брзи едукации сите. Да идиме до брза диагноза, да може секундарното здравство да работи повисока медицина, а терцијарното да го оставиме за врвот, нели, и за најтешките случаи. Така да мојата визија за здравството е тоа, многу години ја кажувам, но некако чести промени на министри, чести промени на директори на фондови, немаме континуитет, немаме национална стратегија, така да како наново да почнуваме со секој нов човек кој што иде на врвните позиции, го запознаваме со нашите проблеми. Така да се надеваме, секогаш сакаме да имаме добри односи со нашите партнери, ние ги рачунаме за партнери, и фондот, и министерството, се трудиме како здружение секогаш да воспоставиме добри релации, а ако нема добри релации, нема средби, секогаш тоа завршувало со штрајкови, со протести, кои што најмалку го сакаме. Така, докторки, имате ли некоја бројка, и вие како председателка на здружение на приватни матични лекари, колку матични доктори фалат во Македонија? Знаеме дека многу од нив се пензионираат, ќе се пензионираат. Многумина од нив се откажуваат од професијата со тоа што ете немаат доволно финансиски средства, немаат доволно пациенти, оние крајеви каде што и нема практично граѓани. Имате ли некоја статистика околу тоа? Па можам да кажам дека негде околу 2014 година бевме околу 1800, сега е падната бројката на 1346, мислам, матични. Тоа варира секој ден. Дали тоа што имаме, еве и сега ми се пензионираат двајца координатори, едниот од Битола, едниот од Охрид, нови координатори, многу тешко да најдете, квалитетни кои што ќе сакаат посветено да работат во интерес на колегите и на проблемите. Така да бројката наместо да расте опаѓа, нели? А имаме и бројки каде што да речеме 500 од нашите доктори, отприлика една третина од матичните доктори работат со околу 500 пациенти. Значи тоа е мала бројка. Имаме во источниот регион и во малите места немаат веќе медицински сестри. Вчера ми се јави колега од Радовиш, 4 медицински сестри подитно нели фалат во ординации, а имаме во нашиот договор до 60 дена ако имате простор да немате сестра, над 60 дена ако немате сестра нема капитација. Така да мојата молба беше до директорите на фондот да направиме нов анекс во кој што до 800 пациенти, нели, да нема сестра, тоа е буште барање од времето на Бујар Османи, замислете, тоа е негде 2010-11 година. И таман ќе го донесеме до влада и у некоја фиока завршува, сега сме 2021 година.
замолувам 2024 година, така да замолувам на вистина ова барање, еве да речеме имаме во едно село Блатец кој што е каде што веќе докторот стоматолог нема договор со фондот, не е во мрежа за тоа што нема сестра, а и сопругот кој што е батичен доктор и тој нема медицинска сестра. Така да за да не ги оттепаме малите места, заради тоа што ако се заминат матичните, ако се заминат стоматолозите и народ ќе се исели, мора да го задржиме кадарот. Мора да направиме рационална некоја бројка, да видиме миграција, движење на пациенти и бројот на матични доктори, она е, знаете како, ние сме тие најдостапните во здравствениот систем. Прв ред, борбен ред. Борбена линија мора да постои. Бочевски, според вас како треба да се спречи одливот на медицинскиот потребно со реформи. Значи, секој од нас сака да имаме квалитетно здравство, квалитетна апаратура. Но, како ќе го постигнеме тоа? Со без пари, со придонес за здравство 7,5% кој што се плаќа на активно вработените во Република Македонија, луѓе тоа не може да се постигне. Бидејќи Македонија во моментов има најмал придонес од 7,5%. Не во Европа, во светот. Една Србија до нас има 10,5%. Хрватска, кај што е поразвиена од Македонија, има 16,5%. Словенија има 13,9-14%. Значи, потребно е пари. Без пари немаме квалитетно здравство. Една од првите реформи е потребно да се зголеми придонесот, барем до 10%. Бидејќи, како што знаеме, фондот се пуни од придонеси, но и тие придонеси се мали, околу 63% од активно вработените, додека другите 37% се нивните сопруги, деца, фамилија и така нат. Втор начин е од акцизите, да се зголемат акцизите, не на 1%, од игри на среќа, од алкохол, од цигари. Тоа е една од првите реформи. Втората реформа, индустријската вода и струја. Немаме краен производ. Ние не фигурираме на пазар. Тоа треба да се ослободиме од плаќање на индустријска вода и струја. Реформи во примарната здравствена заштита, т.е. матичните доктори, да ги вратиме руралните доктори. Зашто? Ние како здравствен дом на Скопје, една од најголемите здравствени институции сме во Република Македонија. Имаме 55 здравствени станици и околу 9 поликлиники. Значи, да ви кажам дека голем број пол од овие здравствени станици нема матични доктори. Што се по селата кои што се малку поодалечени и луѓето кои што живеат подалеку од 10-20 год од градовите мора специјално со автобус да доаѓа до првиот матичен доктор, а не седат многу убави објекти направени и каде што забот на времето ќе ги изеде. Значи подхитно треба да се врати субвенциите. Зашто не прифаќаат докторите да бидат матични? Значи за да биде матичен доктор, потребно да конкурира на конкурс за да земе ординација. Субвенцијата од 60.000 денари, што ја добива 18 месеци или додека не наполни 800 капитациона бода, е тоа многу мала. Значи, она не може ни да ја плати сестрата, не може за себе плата да земе, а камо ли да ги плати режиските трошоци. Значи, првите 18 месеци, додека не напри пациент, додека не напри картони, пациенти, бодови, таа матична докторка не преживува, не знам како ќе живее. Поради тие причини треба да се стават поголеми субвенции на матичните доктори, да се развијат руралните средини, специјалистичките служби во здравствените домови може да влезат во исти терк со градска општа болница и со стара градска болница, бидејќи се во истек секундарно здравство под хитно, бидејќи дефицитарни се специјалисти и со примење на овие специјалисти ние пак ќе останеме на некои места да немаме специјалисти доктори. Значи подхитно се потребни овие реформи и една од најболните точки што е во градот Скопје, а додека некаде во внатрешната средина е итната медицинска помош. Итната медицинска помош е рак рана на град Скопје. Рачунете според Светска здравствена организација 30.000 жители потребно едно возило. Во Скопје на 6.000 жители имаме 5 до 6 возила. 5 до 6 има. Подхитна е потребна реформа. А каде итната медицинска помош е да биде како самостојна јавна здравствена установа со свој менаџерски тим и тие вработени што се во итната медицинска помош да бидат на ниво на полиција или противпожарна служба или да бидат под градот Скопје или да бидат под фондот за здравство. Подхитно е потребно тоа, бидејќи како да ми напомена, за една недела итната медицинска помош троши околу 3 милиони денари само за гориво. Да се расшират тие пунктовите. Пример, потребна е помош во Зелениково, итната медицинска помош ќе тиде од поликлиника Аеродром, таму се две возила.
да се распрстат пунктовите како што беа што ги затворија, се со цел за поекономична, побрза и поефикасна итна медицинска помош. Овие реформи се значени и голем број други реформи, во бидејќи ќе ни треба подолг временски период да ги стакнеме, подхитно да се направат, се со цел да имаме некој потик, подем во здравствениот сектор, а исто и платите. Платите да имаме унифицирани плати во здравствениот сектор. Не може доктор во внатрешноста, специјалист, да зима помала плата од доктор кој што работи на друго работно место. Унифицирани колективни договори, усогласени со минималната плата, и со тоа е всушност ќе ги задржим овие доктори и докторите од внатрешноста да останат да работат во своето место на живење. Подхитно тие работи и средноздравствените работници, средноадминистративните работени се една од најтешките категории во здравствениот сектор. Подхитно мора да им се помогне. Така, Чолакова, Бојчевски спомена рурален доктор. Дали можно е такво нешто да се воведе? Дали е добро? Дали има услови Македонија за такво нешто? Затоа што порано ми чинам дека имаше рурални доктори. Да, значи тоа се доктори кои што работат во такви места кои што се оддалечени од градовите и постоат огромен број на објекти, бови како што кажа. Затворено. А само еве земете го Велешкиот регион Азот, нели со сите тие, Богомила постоело секогаш и доктор и стоматолог, празна е. Иванковци е празно, ќе ви ги набројам само околу Велешкиот. Сите треба да доаѓаат до Веле за да... Сите тие луѓе, а Богомила е толку живо, кој како се пензионира, одат заради добриот воздух и бројот на пензионери кои што се вратени во Тео, во Богомилскиот, во Чашка. Во Чашка, значи, во Чашка се уште постои ординација, стоматолошката е само затворена, но во целиот тој регион и во Македонија руралните доктори едноставно изумираат заради тоа што условите и договорите кои што ги имавме од претходните нели влади кои што биле и условите за да работиш, за да бидеш ти рурален, повторно има услови до колку пациенти, постои сума спрема фондот која што руралниот доктор е добива. Но таа сума не е поместена со години. Вие кога ќе земете, порано да речеме во Бузалково и Јаболчиште, докторите седеа беа со престој, па им се плаќаше одвоен живот. Сега вие кога ќе натерате, на пример Бузалково имате 2000 албанци и таму нема доктор, нема стоматолог. Значи тоа население се мачи и треба да дојде до Велес. Јаболчиште има, нели, но стоматолог. Еден час треба да патуваат. Значи патуваат, зимски услови било како. Така да огромен е бројот на такви рурални места, Мариовскиот крај, пошто сите ми се пријавуваат доктор јас ке напуштам, ке си одам, да речеме, во Неготинскиот крај, исто така докторката е на рап на преживување. Нема пациенти. Значи, вие за да обезбедите некаков услов до толку, треба да имате пациенти, што ако имате еден или два помалку, ако не го исполнувате условите за таа рурална. Субвенција поголеми треба да има за тези. Или нека ги вратат, да речеме, или пунктови да се вратат, решение би било ние секојаш како здружение нудиме, да бидат пунктови, каде што барем два пати, три пати би одел одреден доктор и за тоа да му плаќа министерство или фонд како ќе се договори, или да бидат вратени под јавно здравство, каде што ќе добива фиксна плата, да е платена таа сестра, да е платен тој доктор. Значи, струи и води, едноставно треба да се направи, да седнеме со фондот, ајде да ги видиме трошковите кои што ги правиме за се. Рачуните тематичен доктор за фискална каса, еве јас од Велес идам за да ја поправам, 4 пати мора да ја однесете, да ја оставите, да си ја земете. Еднаш идете за превентивен преглед на фискална каса, друг пат одите за меморијска картичка. Замислите некој од Гевгелија кај треба да оди за да поправи од некоја од куќиве кои што се 3 за фискални каси. Значи, трошкови има фиксни кои што се месечни, имаме трошкови годишни, да седнеме да направиме математики нели со фондот и да видиме колку треба да се помести бодот од наредната година. Така ви благодарам на двајцата што бевте дел од оваа емисија на За или Против. Се надевам дека ги доближивме овие теми кои што бевме фокусирани до граѓаните и да се надеваме дека ќе имаме подобар здравствен систем во Македонија. Ви благодарам уште еднаш. Тука завршува ова издание на За или Против. Ви благодарам за вниманието. Имајте убава вечера.